Управниот одбор на Кошаркарската федерација на Македонија одлучи следната сезона да има испаѓање од второлигашката конкуренција, бидејќи ќе биде формирана и трета лига. Од кошаркарскиот клуб Тетекс ја поддржуваат оваа одлука и се согласуваат, бидејќи така ќе се зголеми квалитетот на првенството. Сакаат таа втора лига да ја направат единствена лига да биде, да биде лига од 12 екипи. Е, сега зависи на есен како ќе се пријава, што ќе се пријава. И, али оваа година ќе играме по стар систем. Значи, пак ќе биде исток-запад. Е, сега треба да се пази за наредна година. Веројатно ќе биде шест екипи од ваму, шест од таму, у тој смисол нешто, не знам како им е конкретниот договор. Меѓутоа сака да направи една квалитетна втора лига, како што беше пред неколку време, неколку години, се играше една единствена лига од 10 клуба, беше доста поквалитетна. Од кошаркарскиот клуб Тетекс велат дека не само што сметаат дека не се загрозени од испаѓање од лигата, туку амбициите на клубот треба да бидат повисоки, односно конечно Тетово да добие кошаркарски прволигаш. Тетекс, мислим, е, сега да не кажувам, е голем клуб. Голем клуб ќе биде кој ќе влезе у прва лига, меѓутоа и тоа ќе се смена некои разговори, да и тоа биде некој, затоа што Тетекс 50 години игра у втора лига, време е веќе, меѓутоа условите сега, за сега у Тетово не се за, нема сала со паркет и немаме услови за прва лига. Ми и да направиме екипа сега, да направиме и екипа и услови да направиме, мислим, да направиме резултат, не можеме да играме во таа прва. Мислим дека Тетекс не е загрозен, играчкиот кадар скоро истиот ќе биде тука. Немамо некоја најава дека некој ќе замине во поголем клуб. Само ми се чини дека ќе направиме едно подмладување, ќе донесеме два-тројца помлади играчи, да се каля у клубот, така да, мислим, Тетекс пак ќе биде меѓу првите четири екипи. Рокот за пријавување на екипите за настап во втората лига е до 1 септември, а потоа ќе биде познато и колку екипи ќе се натпреваруваат во единствената втора лига од сезоната 2021-2022 година.